се викам апостол Апостоловски. Ќе ви кажам дека во Крива Паланка од секогаш имало желба за песна. Bye.
песната одала се Еленка Стевчева, која ми е ујадно и тетка, се зборува како таа го проколнува кадифениот фустан, затоа што незиниот татко и мајка ја даваат за човек што таа не го сака. Ќе ви објаснам за песната Шевр трава Бучемиш, која е песна на мојот покојни татко и мајка. Во неа се зборува како се тие договараат за нивната женитба. Во песната «Пофалије ми девојче», момчињата ги куда девојчињата кои се мрзеливи, а ги сакаат оние кои се вредни. Ја сакаат она што го ткае килимот и која е вредна. И ден денеска во Крива Паланка постои песна за желба, која верувам дека во иднина ќе трае за младото поколение. Oh,
И оваа недела, во новото издание на емисијата Иселенички джубокс, ќе ве развеселиме с убавите македонски песни во друштво на нашите музички гости. Блага Петрска, Алексо Димов, Анета Наковска, Вики Среброва, Злате Антевски, Нетка Начевска и група Македонија, фолклорно студио Етнос. На 19. јуни од 11 до 13 часот, бидете со